Одложено денешното рочиште од судскиот процес што пред Основниот суд Бохрид се води за случајот Пендиков. Рехабилитација на дел од регионалниот пат Охрид-Свети Наум. Рокот предвиден за изведување на градежните работи е март 2025. Утре премиерна изведба на представата Чекајќи го Годо пред охридската публика. Работилница за кариерно советување организира Младинскиот центар Охрид во понеделник 30 октомври. Времето утре променливо облачно со дожд и температура до 22 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.